Снежана и Сара и овој пат ви делат интересни и корисни совети за секојдневието. Иде летото, па вие внимавајте на усните. Е, пали ти. Ајде, седни, ајде. И? Ајде, па сега да кажеш нешто. А, имам рецепт за маски, да ти го дам после. Ај, дај ми го, ама прво кажи нешто. Мари, ја тебе ти кажа на емисија нешто. Шо е тоа нешто? Крставици, компири, шо? Абе, си купи ја тоа, туку совет да ми даеш. За шо ви е пато? А, за помеки усти. А, чекај да. А, зошто? Ти си тие помеки. Вие не слушате. Дечко си фанала! Мори, ти па. Ако беше за наглас, ќе ти кажеш, ја не маштиш. Мори, барем кажи убав ли? Беги, мани се, а да после ко снимаш. Чавки теб да те земат. Туку дај ја да видам овие мојот тефтер за ти твоите помеки усти. А, ево го. Ево, гледај. Ево, гледај тука, вој е кавовата. А, зашо ми е мен вовот? Прво почекај да ти прочитам, па после збор. Слушај се. Устите исчистете ги со лосион за отстранување на шминката од Доче. Неговата исклучително нежна и ефикасна формула ќе ги раствори пигментите на карминот, но нема да го исуши. Ту воа да не ми го кажеш на нашата послана. А сам воа ли? Не мори, ев тук пише ми и техника. Е, шо техника те дави? Па еве сега ти ме брзаш. Еве, под еден, со помош на четкичката за заби, исчистете ги влажните усни со кружни движења околу 30 секунди. Ова ќе ги отстрани мртвите клетки и ќе ја стимулира циркулацијата на вашите усни и ќе изгледаат целосни. Абе, не ги грицкај ноктите. Добро, ма глувците ти изгрицкат. Ај, кажи уште нешто. Ќе видиш ти. Еве, второ, исушете ги усните и нанесете балзам, а потоа вазелин. Дволниот слој ќе ја заклучи влагата во усните и ќе ги направи целосни, односно полни. Дозволете да отстои како маска на лицето околу 10 минути. А, е, тројка има ли? Е, има, има. Еве, вишокот впијте го со марамче за усни за да останат хидрирани, но не и мрсни. Моливчето за усни, значи тоа е следниот чекор. Најдобра лепливост има на мазна и сува, но не и дехидрирана површина. Ау, а де четворка има ли па? Еве тука го пише. Краевите на усните, а и целата усна одбележете ја со моливче. Е, техника нема ли да некоја кажеме? Абе, воа е сето една техника, само шо треба да се следи од прв до последен чекор. Аха, ај, ќе одам ја. Чекај бе, има уште еден чекор, кај ќе одиш? Де, ај, кажи кој ти е набрзо. Ајде, ајде. Еве, под пето. Потполнете го просторот со долготраен кармин или со моливчето со кое ја одбележавте устата. Почекајте малце усните да ја апсорбираат бојата и потоа нанесете балзам. А, ај, мама ми ѕвони, ева, екстра тим почнало. Ај, ќе гледам кај те. Ќе гледам кај мене. Ај, ама ќе ми го покажеш? Те, ајде, оди.